Вести на Канал 8. Добро дојдовте. Министерството за здравство не се откажува од идејата Обштата болница во Кочани да стане државен центар за ампутации. Сепак непознато е кога ќе се случи трансформацијата, со оглед што состојбата се уште се анализира. Во Министерството за здравство се уште нема практични активности околу најавената трансформација на Кочанската обшта болница во Државен центар за ампутации. Таквата иницијатива за прв пат јавно беше искажена од страна на ресорното министерство во почетокот на април годинава, но од тогаш до сега таа е во фаза на анализа. Сепак, надлежните за здравството во државата велат дека не се откажуваат од идејата. Немаме се уште дојдено до фаза на реализација. Се уште во фаза на анализи околу кадровската поставеност на Кочанската болница, начинот на транспорт и што е најбитно, постоперативната нега на тие пациенти. Не се работи само за техничко извршување на ампутацијата, туку ова е еден комплексен процес кој што секако бара постоперативна грижа и тука го ставаме акцентот на доекипирањето. Кочанската болница го има тој кадар за ампутација, меѓутоа се работи сега за една посериозна работа, односно постоперативната грижа на пациентите. Милошев не кажа до кога ќе траат анализите околу потребата за трансформација на болницата. При тоа потенцираше дека се додека не се направат комплетните анализи, објектот како таков нема да профункционира. На почетокот од оваа година се слушнаа непотврдени ставови дека Обштата болница во Кочани ќе се приватизира, односно дека поголемиот дел од објектот ќе се даде на користење на лекари од приватна практика. Целата состојба остана непотврдена се до почетокот на април, кога министерот Филипче рече оти се размислува таа да прерасне во Државен центар за ампутации. Граѓаните тогаш реагираа дека не се задоволни со одлуката, затоа што не сакаат да се изложуваат на дополнителни трошоци за најосновни прегледи да патуваат во болницата во Штип. Граѓанските здруженија ИНИ од Виница и НАДЕШ од Македонска Каменица започнаа проект за подигање на медиумската писменост кај старите лица во двете општини. Активностите ќе се реализираат до крајот на годината, а финансиска подршка за спроведување на проектот е добиена од европските фондови. Граѓанското здружение Иницијатива на невработени интелектуалци ИНИ од Виница во соработка со партнерското здружение НАДЕШ од Македонска Каменица почна проект за медиумско опесменување на старите лица и нивна инклузија на социјалните мрежи на интернет. Проектот «И старите знаат и старите можат» ќе се спроведува во двете општини, а фокусна група се возрастните лица кои воопшто немаат или имаат сосема мали познавања од користењето на современите алатки за комуникација, односно компјутерите и мобилните телефони со можности за интернет поврзување. Целта е старите лица, значи пензионерите, да можат да се информираат, затоа што не се доволно информирани од социјалните медиуми, социјалните мрежи. Значи доста е мала нивната инклузија во сето тоа, значи целта на проектот е тие да се спроведат, значи во сите тие медиумски знаења во социјалните мрежи да можат точно да ги користат. Проектот ќе се работи во текот на 6 месеци, при што ќе се одржат и исто толков број работилници за обука на возрастните лица. Ќе се информираат, ќе се вклучат старите лица и пензионерите. Значи ќе има 6 работилници. Почнувајќи од јуни до крајот на годината. За време на обуките ќе им бидат отворени профили на социјалните мрежи и ќе им биде објаснето ажурирањето на податоците и добивањето информации што се од нивен интерес. Проектот «И старите можат и старите знаат» се спроведува како грант финансиран од европските фондови во рамки на проектот «Медиуми за граѓаните, граѓаните за медиумите», што се спроведува во земите од Западен Балкан. Целта на проектот е да се унапредат капацитетите на граѓанските организации за зајакнување на медиумската писменост кај локалното население, а партнер на Сдруженијата од Виница и Македонска Каменица е Македонскиот институт за медиуми. Под мотото «Прва помош на патиштата, твоето незнаење чини живот» започна да се спроведува кампањата на Црвен крст за реализирање бесплатни курсеви за пружање прва помош. Иницијативата доаѓа по фрапантните податоци од терен за бројот на жртви во сообраќајните незгоди на патиштата во државата.
И Кочани е дел од кампањата и ќе се организираат бесплатните курсеви. И Кочани е дел од републичката кампања на Црвениот крст за реализирање бесплатни курсеви за пружање прва помош. Истата се одржува под мотото прва помош на патиштата, твоето незнаење чини живот. Целта е да се подигне јавната свест и анимираат возачите да се подсетат на заборавените знаења и вештини во делот на пружањето на прва помош на повредени лица во сообраќени незгоди, со што може некому да му се спаси животот. Во некои градови курсевите ќе се реализираат од 25 јули, во Кочани стартуваат во август. Црвен крст на национално ниво периодов спроведува една обштествено одговорна кампања за кревање на јавната свест во делот на важноста на првата помош, а секако нели потик на самата иницијатива беше лошата статистика во делот на жртви при сообраќени несреќи. Со цел ублажување на таа лоша статистика, решивме да подготвиме бесплатни курсеви за освежување на знаењата кај возачите кои веќе пред неколку години се стекнале со сертификат за прва помош. Кампањата за бесплатни курсеви по прва помош ќе се реализира 2 месеци, односно започна на 15 јули, а ќе трае до 15 септември. Се однесува на месеците јули и август минатата година. Само во време трајање од овие 2 месеци, кои се сметаат за едни од најкритичните кога станува збор за бројката на жртви при сообраќени несреќи, се случиле 39 незгоди, во кои што загинале вкупно 47 лица. Инаку во 826 сообраќајни незгоди резултирале со повредени лица со потешки последици, вкупно 1333. Сите заинтересирани возачи може да го пријават своето учество во бесплатните курсеви во просториите на Обштинската организација на Црвен крст Кочани. Здруженијето на пензионери Кочани ја реализираше дводневната екскурзија ни Западна Македонија. Тие посетија манастири и знаменитости во овој дел од државата, а активноста е дел од програмата на Комисијата за спорт и рекреација на пензионерите. Здруженијето на пензионери Кочани годинава во целост ги реализира активностите како дел од програмата на Комисијата за спорт и рекреација. Комисијата реализираше дводневна екскурзија низ Западна Македонија со посета на Крушева, манастирот Свети Јован Вигорски, Охрид, Струга, Вевчанските водопади и Хераклеа кај Битола. За стотината пензионери кои учествуваа на оваа екскурзија, посетата на значајните културни и историски места во Западна Македонија, бидејќи овој дел на Македонија е интересен за пензионерите од истокот. Покрај оваа активност, Комисијата за работа со жени пензионерки пак организираше средба на која присуствуваа над стотина пензионери и пензионерки од сите 15 граноци на Сдруженијето од Кочани и од Обштините Зрновци и Чешиново Облешево. Како гости присуствуваа и пензионери од Пробиштип и Кавадарци. На средбата беа презентирани специјалитети во солена и блага форма. Во надпреварот учествуваа 12 надпреварувачки пензионерки, кои подготвија на вистина интересни специјалитети. Во категоријата сукани работи, најдобар беше зелникот на Костадинка Коцева, но дека во категоријата благи работи, најдобра беше тортата изработена од пензионерката Станка Мицова. Овие специјалитети ги дегустираа присутните на заедничката средба, што се одржа во ресторан Амор во Кочани, истакна Елица Зафирова, председател на Комисијата за работа со жени пензионерки. Следна активност на пензионерите од Кочани е средбата на манастирот Свети Панталемон по повод истоимениот празник. Да не се палат свеки, да не се работи со оган или воопшто да не се работи деновиве кога се празнува измислениот празник Горешници. Таквите измислици меѓу луѓето се суеверија и неиздржана невистина, велат свештениците. Горешници како празник не постои во православието и не треба да се поистоветува со празникот Света Марина. Празникот Горешници не е познат на православната црква и традиција и како таков без причина се празнува на одредени делови во Источна Македонија, а за жал во Кочани има голем култ. Свештениците објаснуваат дека таков празник не постои. Овие денови се како и секој друг обичен ден, во кој слободно може сите луѓе да се ги вршат своите секојдневни обврски. Овој период знаеме дека температурите се малку повисоки, затоа се наречени празниците Горешници,
На овие денови ништо, наводно ништо не се работело, не знам, не се палело свеки, сите верници, кои што пак ќе речам се номинални само на име, бидејќи доколку ја познаваат верата, нема да прават вакви застранувања. Одат на гробиштата, не знам, ги поливаат со вода, ставаат лисија од ореви, како во стилот им држало ладно на покојните, што пак ќе кажем апсолутно се коси со здраворазумност и со нормалната логика, бидејќи како што знаеме, телата на покојните се распаднати и апсолутно немаат никаква потреба од разладување. Значи, се работи за појави кои што се навистина смешни, но за жал и за волја на вистината и луѓе кои што се едуцирани веруваат во ваквите суеверија. Свештениците замолуваат да се чува православијето од секакви измислици и суеверија, како што е случајот со така наречените горешници, и во врска со ова повикуваат на здраворазумно и логично размислување. Во однос на православното живење, важно е присуството на литургија и упатувањето молитви кон Бога. Следува информацијата од спортот. Членовите на планинарското друштво Согово за викендов најавуваат повторно искачување на Пирин планина во соседна Бугарија. Со тоа и годинава ги продолжуваат планираните активности, откако минатата година беше успешно заокружена, зашто добија поголем број признанија и награди. Планинарскиот спортски клуб во Согово Откочани ќе реализира уште една меѓународна планинарска акција во соседна Бугарија, а како дел од програмата на активности за оваа година. Кочанските планинари за внедела на 28. јули најавуваат искачување на Пирин планина, при што ќе се пешачи до неколку познати врвови. Маршот ќе стартува од планинарската куќа Вихрен, од каде ќе се искачат врвовите Вихрен на 2914, Кутел 1 на 2907 и Кутел 2 на 9908 метри надморска височина. Од таму, нашите планинари, заедно со своите бугарски колеги, ќе го продолжат симнувањето кон врвот Конјчето на 2810, Бански суходол 2884 и Разлошки суходол на 2861 метар. Завршницата е планирана со поминување на врвовите Каменица и Бајови дупки, пошто преку Бетеловиот премин ќе се стигне до планинарската куќа Јаворово на 1774 метри. Времето на пешачење на овој марш изнесува од 10 до 12 часа, во зависност од временските услови и од подготвеноста на учесниците. Поради тоа, од планинарскиот спортски клуб Осогово нагласуваат дека оваа тура е само за добро психофизичко подготвените планинари. Искачувањето на Пирин за планинарите од Кочани ќе биде второ за оваа година, откако во мај беа освоени највисоките 4 врва на оваа планина, при што клубот Осогово тогаш го имаше и најмладиот учесник на маршот. Почитувани со прогнозата за времето ги извршуваме и овие вести на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.